Музика, топли пастрамајли и раздвиженост на шеталиштето Ванчо Прке. Втор ден по ред во тек манифестацијата Штипска пастрмалијада. Денеска настаните започнаа со настап на дечињата од детската градинка Вера Цири Види 3 на Штип, кои ја промовираа песната за пастрмалијата, рецитираа за градот Штип, а на присутните посетители им поделија и сувенири. Денес, вториот ден на Штипската пастрмалијада 2025, нашите дечиња од детската градинка Вера Цири Види 3 промотивно ја промовираа песничката која што стручна служба на чело со музичкиот педагог ја компонираше токму за пастрмалијата. Воедно изрецитираа еден рецитал наменет за градот Штип и за пастрмалијата. Исто така, вредните рачиња на нашите дечиња изработија сувенири, мали пастрмајлии, автентични за градот Штип, и ги поделивме бесплатно на сите посетители. Целта е да се негува традицијата од мали нозе. Токму затоа и деновиве сѐ е во знакот на пастрмалијата, во знакот на културата и традицијата. Ние сме детска градинка, односно јадрото, почетокот на изучување и зачувување на традициите. Ние како градинка се трудиме да традицијата која што ја имаме во нашиот град, во нашата држава, треба уште најмала возраст да ги учиме дечињата, дека треба да ја почитуваат и негуваат. Се надевам дека еден ден од нашата градинка ќе излезат врвни кувари кои што некогаш ние ќе ги вкусиме навистина нивните специјалитети, односно штипската пастрмалија. Родители, баби и дедовци, сите задоволни од она што се понуди годинава по повод Штипската пастрмалијада. Граѓаните велат традицијата треба да продолжи во иднина. Јас сум штипјанка, меѓутоа сега специјално сум дојдена тука, не живеам тука. Задоволна, убаво. Па ти треба да се радуваат. Стварно убав настан. Еден настан што треба секаде да се почитува и таа традиција да се продолжи. Треба да се продолжи, само треба да има поголема посетеност на граѓаните. Да. Тоа е забелешка. Денеска има само исклучиво родители со деца, а другите кај се? Мислам дека програмата е многу добра, организацијата добра, а дали ќе има посетеност како сега или не, зависи од граѓаните и нивниот однос за сфаќањето на една ваква општа култура, за уметност, за манифестации, за тоа. Оти у другите земји тоа е многу развиено. Секој излезе, секој гледа, а ние некако 17 години се одржува ова и да не стекнеме една култура на посетување на вакви манифестации и да уживаме у нив. Грешката е до граѓаните, ја мислам. На шеталиштето настапија и дечињата од Весело Штурче, а концертниот дел е закажан за вечерва на градскиот стадион во Штип, каде ќе настапат Елена Ристевска, Владо Јаневски и Дино Мерлин.